Сега сам објави уште 16 имиња на кандидати за градоначалници. 12 од нив се нови имиња, а само 4 повторно ќе се кандидираат. Иако СДСМ и ДУИ како коалиција најавија меѓусебна поддршка, СДСМ објави свој кандидат за Општина Тетово, а тоа е доктор Хенди Ализович. На прашањето на ТВ-21, зошто лидерот на СДСМ Зоран Заев сам не ги објавува имињата на кандидатите за градоначалници, имајќи предвид дека СДСМ го критикуваше лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, генералниот секретар на оваа партија Љупчо Николовски рече дека Заев ги објавил имињата на првите 30 кандидати, а Мицкоски не излегол воопшто. Председателот Заев, за разлика од Мицкоски, имаше храброст да ги соопшти кандидатите и тоа се случи како што потенцирав во одговорот на предходното прашање, уште на 17 јули, вечерта председател Заев ги промовираше и ги објави одлуките за првите 30 кандидати за градоначалници. И тоа беше најголемата група објавена од било која политичка партија. Алијанса за албанците ги објави имињата на кандидатите за Жилино и Боговиње. Во изборното собрание, Махир Зибири беше едногласно избран за кандидат на градоначалник на Жилино. За собранието на огранокот во Боговиња не беше поддржан актуелниот градоначалник Албон Джемаили. Туку со мнозинство гласови, Садик Сулеймани беше избран за нов кандидат за градоначалник. Во Дебар ќе се тркаат со доктор Беким Поцеста, Арбен Таравари повторно ќе се трка за прв човек на Гостивар. Можни кандидати за Струга се Гариб Каба, Идри Истрефи, Имери Мери и Лјузим на Суфи, а за тоа ќе се одлучува утре. Од Алијанса за албанците велат дека наскоро ќе се официализира кандидатурата на Назим Таипи, кој доаѓа од диаспората како кандидат за Општина Теарце. Беким Сали неофицијално ќе се трка за Чаир. За Тетово се зборува дека ќе се трка ликарот Илир Демири, а за Кичево се уште нема официјално име. ДУИ објави неколку имиња. Теута Арифи најверојатно повторно ќе биде кандидат за градоначалник на Тетово, а неофицијално Неват Бета ќе се кандидира за Гостивар. Од Движење Беса објавија само 4 кандидатури. И тоа за Тетово председателот на партијата Билјал Касами, за Гостивар пратеникот Фадил Зенели, за Теарце подпредседателот Абљу Демири, а за Жилино актуелниот градоначалник Блерим Сејдиу. Велат дека кандидатурите ќе бидат официализирани на партискиот конгрес, кој ќе се одржи на почетокот на септември. Македонската опозиција минатата недела официализираше уште 19 кандидатури за градоначалници за локалните избори, кои ќе се одржат на 17 октомври. ВМРО-ДПМН најави соработка за локалните избори со Алијанса за албанците и Алтернатива. Минатата недела официализираа 26 други кандидатури, а велат дека ги прават последните процедури за да се изберат вистинските кандидати за прв човек на град Скопје. Владачките партии СДСМ и ДУИ веќе најавија дека во многу општини ќе поддржуваат меѓусебно за првиот круг на изборите, а за Скопје ќе имаат заеднички кандидат.